Локализиран е големиот шумски пожар што во средата доцна попладне избувна во близина на селото Пантелеј и за кратко време се прошири на поголема површина. Според известувањето од Територијалната противпожарна единица од Кочани, по дојавата за огнот тие веднаш излегле на терен со четири возила и десетина пожарникари. На помош им притекнале и нивните колеги од Виница. Интервенцијата траела и во текот на ноќните часови, пошто огнот целосно бил изгаснат кај селата Пантелеј и Нивичани, а пожарникарите останале да го спречат проширувањето кон ловиштето Полаки. Во гасењето на пожарот, на екипите од Територијалната противпожарна единица од Кочани им притекнале и вработени во шумското стопанство Согово, како и местно население, со што веднаш било спречено ширењето на огнената стихија кон селото Пантелеј. При увидот е констатирано дека е направена значителна штета, а во огнот изгорени се над 50-ина хектари даб, габер и нискостеблеста шума на тешко пристапен терен. Во ноќните часови во координирањето и интервенцијата беа вклучени и служби од локалната самоуправа и градоначалникот на Кочани Николчо Илиев. За сега нема индиции за причините што ја предизвикале огнената стихија, иако првичните претпоставки се дека во прашање е човечкиот фактор, со оглед што огнот најпрвин бил забележан во близина на помошен земјоделски објект.